Добар ден. На половина час попладне вие сте со вестите на Канал Плюс. Еве што денес подготвивме за вас. Годинава Македонија произведе помалку тутун, но со повисок квалитет во однос на минатите години. Тутунарите очекуваат откупна цена од околу 190 денари и субвенции од 1 евро за килограм. Нови две тениски игралишта се оформуваат во Штип. Со повеќе тениски терени се создаваат услови за тениска академија во градот. Се уште трае имунизацијата против сезонскиот грип. Најмногу се вакцинираат постарите и хронично болните. Почнуваме со актуелните случувања во тутунопроизводството. Овогодишниот рот на тутунот во државата се очекува да тежи 25 милиони килограми, што е за околу 20% помалку од минатата година. Квалитетот е подобар во однос на минатите години, заради што и се очекува повисока откупна цена, изјави во прилеп министерот за земјоделство Михаил Цветков по повод Светскиот ден на тутунот. Тутунопроизводителите очекуваат годинава откупната цена да достигне 190 денари за килограм тутун, а откупот да почне до средината на ноември. Очекувам дека овогодишната берба на тутунот, односно продажбата, ќе мине добро. Секој дека, реков, ние што се однесува до нас како држава, ние ги имаме обезбедено тоа 1 евро и ќе и добијат тутунопроизводителите. А додека цената на тутунот зависи од, нели, од купувачите, а таа цена пак зависи од берзата за тутун што е во светот. Ние ги правиме сите напори како Министерство да го обезбедиме да можеме да се извезува на кинескиот пазар, кој што знаете дека е еден огромен пазар. Агенцијата за млади и спорт започна со конструкција на две нови тениски игралишта во Штип. Во близина на двете тениски игралишта во населба Сењак, веднаш до мултифункционалното игралиште започна и конструкцијата на уште два терена за тенис. По завршување на тениските игралишта, локалната самоуправа планира да презеде активности за уредување на преостанатиот простор со паркова површина. Со ова Штип ќе има 4 нови тениски терени и заедно со расположивите кај градскиот базен се создаваат и услови за формирање на тениска академија, која би била дел од средното образование во Штип. Утре ќе има граѓанска средба на локацијата Скршени коли во ромската населба во Штип. Таму во 16 часот ќе пристигне караванот со мото «Домувањето е повеќе од 4 дзида и кров». Проектот го реализира Националниот ромски центар заедно со 6 ромски невладени организации и со финансиска помош на УСАИД. Проектот се реализира во 9 општини и има цел да поттикне граѓанско учество на локално ниво за хуманизација и урбанизација на населби со доминантно ромско население. За десетина дена во Виница заштита од сезонскиот грип побарале над 400 пациенти. Најбројни се оние кои се убедени дека вакцината освен од грип ги штити и од другите зимски болести. Интерес за имунизација има и во останатите општини на истокот. За десетина дена во Виница заштита од сезонски грип побарале 400 пациенти на возраст од 50 години па нагоре, или во просек по 30 до 40 пациенти дневно чекаат ред да се вакцинираат. Најбројни се оние кои се убедени дека вакцината ги штити од зимските болести. Трета година поред. Година. Да. И еве, го чувствувате ли ефектот од вакцината во текот на зимата? Имате ли здравствени проблеми? 6 години и 7, ама тука не. Каде се вакцинирате? Да, 4 или 5 години. Други здравствени проблеми имате ли освен? Имам, ама тие се други проблеми. Од Здравствен дом Виница проценките се дека бројката од 450 вакцини ќе ги задоволи потребите на градот. Од 15 октомври, значи започна вакцинацијата против сезонски грип во општина Виница. Пристигнати се за Виница 450 вакцини. Вакцините се од холандската реномирана фирма Абот. Вакцинацијата се одвива без преходно, мислам, без некои проблеми.
се вакцинираат луѓето, нема несакани ефекти од вакцинацијата. Луѓето кои што се вакцинираат, тоа се луѓе кои што веќе по 2, 3, 4 години се вакцинираат и ја примаат вакцината за сезонски грип. Задоволни се од вакцинацијата, значи се ствара солиден имунитет. Направивме проценка, значи минатата година беа набавени 400 вакцини, поради тоа што имаше интерес на уште неколку луѓе кои што сакаа да се вакцинираат, значи оваа година сме набавиле 450, значи 50 вакцини плюс. Така да по наредната година има одзив поголем и од таа бројка, секако дека ќе го зголемиме бројот на вакцини. Инаку во овој период, кога температурните разлики играат топло-ладно, пријави на грип се уште нема, но инфекциите на респираторните патишта земаат замав. Пациентите, свесни за ризикот, внимателно со исхраната, но и со превенцијата. Пија, а чиме инаку? Што не може да јадем, не јадем, што ние сладко това јадем. Не сум толку да рече оболено, како секој на тие години. Да. Не гледам многу на тоа, мислам. Секогаш има и за и против, но секој на свој начин се превенира и штити од она што го носи секојдневието, а и секој си ја носи најголемата одговорност за своето здравје. Вечерва во 19 часот во Домот на културата Тошо Арсо во Виница ќе биде промовирана стихозбирка од авторот Ванчо Накев, насловена од Спротива. Промотори на книгата ќе бидат Симеон Гаврилов и Љубинка Донева. Германија во следните неколку месеци ќе врати десетици илјади мигранти на Балканот на кои им е одбиено барањето за азил, соопшти германскиот министер за внатрешни работи. Сојузната канцеларија за миграција и бегалци е задолжена да се ослободи од бројните нерешени барања за азил пред Божик, наведе германскиот министер, додавајќи дека тоа значи дека десетици илјади одбиени баратели на азил ќе мора да бидат вратени од Германија на Балканот. Германските власти досега вратиле над 11.000 лица, додека 27.000 доброволно ја напуштиле земјата со финансиска помош. Во обид да се ослободи од таквите случаи, Германија овој месец донесе закон со кој ја прошири листата на територии кои се означени како безбедни, а додадени беа Косово, Албанија и Црна Гора. Во делови на Блискиот исток не е можно да се постигне воено решение, изјавил шефот на ЦИА Џон Бренан. Тој додал дека му е тешко да замисли дека земји како Либија, Сирија, Ирак и Јемен во иднина би можеле да имаат единствена влада која би имала контрола на целата земја. Бренан исто така ги потврдил тезите кои се јавуваат од почетокот на војната во Сирија, дека политичката карта на Блискиот исток, поставена на крајот на првата, а дефинирана на крајот на втората светска војна, сигурно ќе се менува, како што се променија и на подрачјето на Југославија. Бренан заговора дипломатско воено решение кое пред се има за цел разбивање на најопасната терористичка организација на тие простори ИСИС. Грчката крајбрежна стража спаси 242 мигранти откако дрвениот чамец со кој патувале потона северно од островот Лесбос. Во несреќата се удавија три лица, меѓу кои две момчиња, соопштија локалните власти. Немаме представа колка е бројот на исчезнатите лица, изјави портпаролката на крајбрежната стража. Таа додаде дека се пронајдени телата на три удавени лица, маши две деца и истакна дека потрагата по евентуалните преживеани продолжува. Вчерашното потонување на дрвениот чамец покрај Лесбос представува најтешката морска несреќа покрај бреговите на Грција, откако оваа година почна големиот миграцијски бран. Во сабота започнува новата сезона во првата одбојкарска лига во Македонија. Во просториите на Одбојкарската федерација на Македонија се изврши и ждребувањето за престојната сезона. Надпреварите започнуваат овој викенд, а во рамките на првото коло ќе се сретнат екипите на одбојкарскиот клуб Струмица против одбојкарскиот клуб Пробиштип Весна Акумулатори, одбојкарскиот клуб Сушево против Лирија и одбојкарскиот клуб на Шутова од Кичево против Штипската одбојкарска екипа на Мавис.
Училишната заедница од Делчевската гимназија Методи Митевски Бриц, согласно препораките на Министерството за образование и наука, синоќа организираше спортски надпревар во мал фудбал. Од едната екипа ќе бидат ученици, а на другата страна ќе бидат професори и родители. Со ова сакаме заедно учениците и родителите, а заедно и професорите да бидат поблиски и да им укажат на учениците како правилно да се движат во животот. Проектот го реализира училишната заедница, а тоа е поддржано од Министерството за образование и наука, бирото за развој и училиштето Методи Митевски Бриц. Надпреварот сам по себе изобилуваше со многу неизвестности. Најпрвен иницијативата ја имаше повозрастната екипа составена од професори и родители кои има водство, но на брзина учениците успеаа да постигнат 4 погодоци и на полувреме да заминат со водство 4-2. Во второто полувреме сепак работите си дојдоа на свое место. 7 погодоци за 10 минути постигна екипата составена од родители и професори, за кои сепак настапија и дел од учениците, со што резултатот гласаше 9-4. До крајот гимназијалците единствено што успеа да направат е да го ублажат поразот за конечни 10-6. Имајќи предвид дека целта беше постигната, училишната заедница при Делчевската гимназија сличен ваков надпревар најавува и за второто полугодие од учебната година. Ова е се во ова издание на вестите. Повеќе за настаните на денот гледајте во дневникот во 16:30. Дотогаш секое добро.